УГДТ и Филмската академија на Универзитетот Гоце Делчев го промовираа документарно-научниот филм «Хидрогеолошки карактеристики на изворската пештера Слатински извор», во кој е прикажан 5-годишниот процес на истражувањето на карстните предели со примена на интердисциплинарност во научните истражувања. Следени се хидрохемиските карактеристики на изворската пештера со анализи на микрорелефните форми во поширокиот пештерски систем. За прв пат во Македонија во истражувањето е користен инструмент за мерење температура, спроводливост на вода и ниво на воден столб, за да се види како функционира еден карстен систем и да се утврди квалитетот на водата, за која е докажано дека е погодна за пиење. Вакви испитувања се препорачливи за други пештерски извори во државата со оглед на тоа дека Македонија е богата со карстни извори. Македонија е на високото ниво во поглед на тоа што 10% од нашата територија е покриена со карст. 40% од нашите населби се водоснабдуваат со карстни извори и тоа доволно говори колко е значењето за карстот и карстната вода за испитување. Значи, наше истражување се однесуваше, како што реков, на мал карстен извор и се потврди соодветно дека имаме доволна квалитетна вода за пиење. Најголем дел од пештерските или карстни извори се лоцирани во западниот дел од државата, но во целост Македонија располага со богат и квалитетен воден потенцијал. Македонските појави, да кажеме, или водни ресурси се исклучително добро истражени и на високо ниво. И слободно може да ви кажам дека се едни од поквалитетните води за пиење во Европа. Ние, ја слободно ќе ви кажам дека сите населени места во Република Македонија пијат од водоводите и нигден немате водовод кај што не употребува за пиење. Тоа е доволен показател и доволен елемент дека е она што се наоѓа во животната средина во Република Македонија од аспект на заштита на природните, ресурси, пред се водите за пиење во исклучително добра кондиција. И не треба да стравуваме од поглед на тоа дека нема да имаме квалитетна вода за пиење. Универзитетот Гоце Делчев има богат фонд од досегашните научни истражувања на природните ресурси, но и сериозна определба за понатамошни истражувања на овој план. Филмувани материјали од ваквите проекти под покровителство на УГД се планираат и понатаму, а филмот за хидрогеолошките карактеристики на пештерата Слатински извор е прв од едицијата на филмувани научни истражувања на Универзитетот Гоце Делчев.